како што вие, македонски бугари, си организирате под името Македонија. Кој ви дава право да го користите терминот Македонија? А кој ви Можеш ли тоа да ми го објасниш? А зошто мислите дека луѓе кои се родени на територијата на географска Македонија се чувствуваат црби, се чувствуваат Ти зборуваш за 2025 година. Термин географска Македонија не е воопшто во правен меѓународен промет. Те молам, значи зборуваме за земји кои што имаат сериозно декларирани и депонирани граници со своји идентитети и ентитети прифатени, признаени само, па како вие настапувате од позиција на македонци? Значи, кој ви дава право вие да зборувате во Америка во име, чекај само да најдам една фотографија. Погледни, сте организирале, да ја видат гледачите, сте организирале специјална вечер каде што си бил ти и види кои се спонзори. Бугарскиот конзулат во Чикаго. А што ви смета на вас бугарскиот конзулат? Нем, што бара бугарски конзулат да организира нешто за македонците? Тоа ми пречи.